Сега е 16 часот после пладне. Оно што во позадина го слушате е филмот што оди на Cinemax, се вика Јаглен. Го гледав до моментот кога има една сцена како двајца со бради се залапаа на седиште на мотор. И таа сцена трае добра минута и пол докај две, додека се лапкаат овие брадосаниве. И тоа оди се емитува во 16 часот попладне на Cinemax, кога децата се дома после школа, кога седат и гледаат во тие нови европско-унијашки вредности што ги наметнуваат преку медиумите и телевизиите и сите останати алатки за ширење на таа ЛГБТ пропаганда. Дали и кога оваа држава ќе воведе ред во тоа што се емитува на телевизиите и во кои термини се емитува? Ако веќе сте решиле да го отруете, да ги отруете нашите деци, нашата младина со вашите EU вредности, барем имајте усул за степенот на тоа што им го сервирате. Ова беше толку гадно, брутално гадно, што го видов како сцена, што мене како возрасен човек кој што видел све и свашто животот, кој што знае кои најскриени длабочини може да ги досегне човековата душа во негативна смисла. Дури и мене ми беше неприфатливо, иако кога сум бил млад сум имал релативно леви сваќања и многу послободумни во однос на некои појави и феномени на нашето живење. Значи, ќе кажам пак, немам ништо против сексуалните ориентации, да не го сватат погрешно од оние корпорацијски хомосексуалци кои што се платени да прогонуваат нивни неистомисленици, кои што се против нивната брутална пропаганда што сака да ја наметнат во ова општество, поготово со неа да ги трујат малите и помладите генерации. Значи, немам ништо против сексуалната ориентација, но имам многу против овој начин на пропаганда. По секоја цена кај се туркаат по разни филмови и серии, вклучувајќи македонски, кај намерно се туркаат такви вредности. Значи, не можеш да снимеш серија, не можеш да земеш не знам какви странски пари од EU фондови американски, ако немаш во серијата еден што е со малце поинаква сексуална ориентација, еден не знам каков, друг не знам каков, и сето тоа нели под превезот на толеранција и прифаќање на различитости. А суштината на тоа сите знаеме е сосема друга. Целната група е сосема друга, поентата, постигнувањето на одредена цел е од многу позлокобна природа. Ја знаете и сите тие кои ме главната цел да се разбие традиционалното семејство, затоа што појава една глобалистичка структура на светот, една глобалистичка визија на светот, атомизираната единка која што функционира сама за себе, без корени, без фамилија, без минато, без сегашност, поточно со сегашност која е само посветена на тоа да се биде шраб во таа глобална машинерија. Сето друго, сите оние други традиционални вредности, вклучувајќи го и семејството како јадро на секоја стабилна држава, се пуштаат по вода. Токму затоа и постојат овие агенди, ако некој до сега не му беше јасно. зашто се прави сето тоа. Значи, апел, повеќе нема да апелирам до оние кои што владеа со Македонија последните 6-7 години, кои што самата нивна партија беше киднапирана од разни невладени организации и шпиунчињата во нив кои што работат за странски служби, кои што се во суштина и кариеристи, кои што мора да ги одработат сите овие работи, вклучувајќи оваа со ЛГБТ пропагандата, за утре да добијат поубави места, да бидат повикани у некои think tank организации, европски вакви или онакви. Значи нема што повеќе да им се обраќам на нив, кои што воведува, не знам, во образованието какво, не знам, сексуално образование, со кое што целта беше да се труе младината, тоест децата, со некои тези кои што се во својата суштина многу злокобни. Значи немам намера да им се обратам на нив, затоа што тие го покажа своето вистинско лице и затоа ќе си добијат ова клоца на овие избори, ќе сватат каква омраза успеа да разбудат кај собствениот народ, кај македонците. Мислам, кај оној народ од кој што биолошки потекнуваат, но идеолошки очигледно се многу далеко од него. И не само што се далеко, туку не пропуштаа прилика како да го понижат. И на колку само разни начини. Ова е повеќе апел до оние кои што се надевам дека ќе наследат ова, ќе добијат власта, да управуваат со Македонија во наредните 4 години. Опозицијата, нели најголемата опозициска партија, ВМРО-ДПМНЕ, се надевам дека ќе успеа да дојдат на власт. Без разлика на што било за многу работи кои што ги правеле тие во минатото, мора да се помириме, тоа мора да го знае секој кој што планира, кој што има цел да ја тргне квислиншката власт на Социјалдемократскиот сојуз. Она што било, било, мора да седнете, да се погледнете во очи. И меѓу првите работи што ќе ги направите, сметам на тоа дека ќе ги поништите предавничките договори од нивици оној со Бугарија, дека ќе го вратите достоинството на македонскиот народ со поништување на овие договори, и дека меѓу другото, првото нешто што ќе го направите е овие повампирени следбеници на европските вредности, кои што имаат овде разни навладени организации, кои што добиваат стотици илјади евра годишно да туркаат одредени агенди на разни европски шуши и первертити, дека ќе бидат во голема мера сопрени во нивните намери да вршат пропаганда на најмалите во училиштата и вака во термини, кога нашите деца се дома и може да гледаат вакви блювотини од филмови и вакви сцени. Толку од мене, се надевам дека тие што требаше ја примија оваа порака и дека ќе имаат во предвид кога ќе дојде момент некои работи и корените да ги смениме. Се гледаме во друга прилика.